ВМРО-ДПМНЕ денес го дополни списокот на градоначалници за источниот регион, а според потпретседателот Мисајловски, тоа се следниве кандидати: Дејан Владев за Свети Николе, Димчо Атанасовски Македонска Каменица, Елеонора Рашковска Берово, Маријан Миленковски Пробиштип, Миле Петков Виница, Александар Китански Пехчево, Далибор Ангелов за Чешиново Облешево и Виктор Паунов Карбинци. Сите овие кандидати се нови имиња до сега. По одлука на Централниот комитет на ВМРО-ДПМНЕ сум избран за кандидат за градоначалник на општина Карбинци. ВМРО-ДПМНЕ во Карбинци ќе ја продолжи низата на победи и овој пат уште посилно, уште во првиот изборен круг. Изборот е јасен, помеѓу стари истрошени кадри или нова енергија со визија за подобра општина. Граѓаните на Карбинци заслужуваат подобро, заслужуваат подобро место на живеење, заслужуваат една урбана, уредена општина и еден лидер со визија и план за иднината. Покрај овие, до сега ВМРО-ДПМНЕ ги соопшти имињата и на Иван Јорданов за Штип, Љупчо Папазов за Кочани, со што партијата практично за источниот регион ги обелодени сите кандидати за градоначалници.